Временска прогноза на телевизија Телма. Нестабилната временска состојба продолжува во текот на следните денови и утре во најголемиот дел од земјата. Во предпладневните часови ќе имаме променливо облачно време наместо со подолги сончеви периоди. Во втората половина од денот повторно ќе имаме зголемување на облачноста на повеќе места и локален развој на нестабилна облачност која ќе биде проследена со пороен дожд и појава на грмотевици. И во текот на утрешниот ден ова повеќе се очекува во северните и западните делови од земјата, локално и со поинтензивни процеси кои ќе бидат застапени во форма на краткотрајно локално невреме со засилен ветер, како и силни електрични празнења. Во Скопје и околината ќе се задржи претежно сончево и стабилно време во првата половина од денот, во попладневните часови локален развој на нестабилна облачност, пороен дожд и појава на грмотевици. Утринска температура за Скопје 15 степени, дневната температура до 26 степени, 26 и во Велес, Тетово 24, Гостивар 23, Маврово наутро 13 степени, дневна температура до 18 степен. Во Охридско-Преспанскиот регион дневна температура околу 24 степени, како и во Прилеп, Битола дневна прогнозирана температура до 26 степен. И во југоисточниот дел од земјата предпладне стабилно, во втората половина од денот со зголемување на облачноста. Во Гевгелија и во Дојран дневната температура до 29 степен, Кавадарци 28, Струмица 27, Радовиш дневна температура до 26 степен. Околу 23 степени во текот на денот во Берово, Крива Паланка 24, Штип дневна прогнозирана температура до 27 степен. И како што напоменав, во текот на следните денови не очекуваме промена на временската состојба. Во најголемиот дел од земјата во првата половина од денот ќе имаме сончево време со мала до умерена локална облачност. Во попладневните и во вечерните часови повторно локален развој на нестабилна облачност, која и во четврток и во петок, како и за време на следниот викенд, ќе ни донесе на повеќе места нестабилно со пороен дожд и појава на грмотевици. Дневната температура ќе биде во пораст, па во четврток и во петок ќе биде до 30 степен, во сабота во интервал од 22 до 29 степени. Гледавте Метео, останете и понатаму на Телма и пријатно.